Вака зборуваше не така одамна Зоран Заев. Да. Мислење е доколку социјал-демократскиот совест, нели така, дојде на власт, може ли да даде до промена на името на Република Македонија? Додека дишам. Додека го дишам овој македонски воздух. И додека ме држи памет. Дека мојот дедо, мојот татко, сите мои предци, јас, мојот син и керка, сме македонци, родени овде во Македонија. Тоа не може да се случи. И не само тоа, верувам дека не постои роден човек во Македонија. Подготвен да излезе пред парламент и да бара промена на устав, заради промена на уставното име. Твојот татко, дедо и во неговите деца. Нека суди македонската јавност со каков човек имаме работа.